Почитувани, специјалниот бугарски пратеник Филипче спремен да истурка уставни измени, сметајќи дека така ќе дојде на власт. Демагошката програма, полна со флоскули на Филипче, не му го носи посакуваниот ефект, што може да се види и по последните анкети. Па затоа се впушта во романса со Бугарија, сметајќи дека така ќе успее да им се допадне на граѓаните. Иако над осумдесетина проценти од граѓаните сметаат дека уставни измени по диктат на Бугарија не е чекорот кон Европската Унија и оваа отстапка не треба да се прави без гаранции. Сепак, Филипче и лојалистите на Заев во врхушката на СДС уште утре ќе ги потпишат бугарските барања. Поданичката политика на Филипче и СДС кон Бугарија и Радев не оди на добро на државата, а уште помалку на Филипче. Ако продолжи Филипче со понижувачкиот однос кон Бугарија и Радев, уште повеќе ќе се маргинализира. ВМРО-ДПМНЕ ќе продолжи да ги штити националните интереси, а со тоа и желбата на граѓаните кои даваат огромна поддршка на владеачката коалиција.